Второй момент, что дисциплинированность разговаривать, мы с вами на выносливость набрали. Чувак, как тут будет? Слово за выносливость набрали, возведение на базу, вот Республика Македония, все деньги, мы вместе на полина. Чего тут на полина принесли на фиксы, это реконский проект, започно все правили, 5.11 година, значит, 53.240 потребовници. Кога 12,89% на крайната болници. А по този за крайната болници си вземнах четвърти от пратон. Купен пренът не си мога на телефонски бреди, заключно се прави 2011 година, изнесло 35,213 работници или 1,63% на крайната болници. Значи, 8 конкретни точки, които ги следвахме за проблематични, заключно с процентът на пренесени прави годност на българните предплатници. Значи, скоро 15% ги говорите, като те да спени лай, ние ги гледаме на 10-та година, се гласуват на проблеми, обръзваме се по мастерост на време. Комуникацията на оператора, примерно оператора от Алата, се отбива надолу от системата за кинострелост на проект и разви на драйв. Значи, комуникацията за електронни комуникации разви централна база на продукция, при която се разменила информацията за пренесени проекти, за внесувани и въртувани. Паралелно на него, значи, постои B2B апликация от помеги операторите, къде ще се разменила определени продукции, от които ние нямаме Азията, функционално ще благодаря това процеса за транспорт на време, значи по 2010 година на 500 работници, работнички прави бяха суспендирани. Значи, вече стария правилник за транспорт на време, операторът АЛКО имаше можност, тук около работникът на за останал полук е него, да побера суспензията и операторът приемател, и доколко договор не биле подмерен, оператора по климата обезключуваше на страна работникът и не го възмежуваше услуга, дори не се подмерява долу. Причини за отбиване на брайните за финансливост на брайли, значи в стария правилник имаше няколко причини, които доведува до голям брой на отбиени брайни за финансливост на брайли, особено в отдела на неплатени сметки. Продолът на местличен депутатни сегодня в Крена Сипи. Така една от визициите е цената на ОНЕТ и ОТЕН полиците. Значи, у нас постои разлика в цената на ОНЕТ и ОТЕН полиците. Едно е защо на моят оператор и без крайните депутатници. Относно предплатникът наше транспарентност и информация, дали гражда ще го повикува, се налага го мрежата, ако ще е издърден проект, ако ще е дуден и проектът пренесен до друга мрежа. Значи, целите, които ги вземахме при формирането на изменените за правилните за наградата на правилите, значи, формиране на процедура за пренесуване на правилство максимално от времетраване, от момента на пренесуване на правилите за пренесуване на правилите, изключване в цялост на чуваме за цялостна суспензията и корупция в системата за транспорт на брели, редуциране на причините за отбиване на бранията за транспорт на брели и предоставена процедура за предлъбниците на имена проблема за друга мозък и се задължава повече, значи особено на стария правилник предлъбници предлага особеното на потенциалният оператор Примако, предлъсува бранията за транспорт на брели по отбиване Барането, значи работникът беше инфлатиран, да бъде повторно в салона, да бъде 15 дена да пише договор, защото се очакуваше към фактическото пренесуване на броя по централната база на работници. Значи да бъде на време анализа на работници, да ще отнимаме на централната база на агенцията. Можем да ви кажем, да имаме 100% успешности, като не са ни барени за пренесуване на броя, са отговорени. Това е така, бидейки цялата кореспонденция помежду оператора дава, кога оператора приемател се отбиваше надолу от ОЕ система, че и по нивната B2B апликация. И още една цел, значи
воздвоевание на принципе за комиссионе на пресса фиксной телефонской предплатности и оборонной телефонской предплатности. Волос на реализации этого, значит, во время ПИП реализирования на полной конференции МВИ, значит, ПИП, в том, что те биде обложната на страната на операторот како што е преплатен, како што биде. Значи, да го купирате кон принесен брой во било која мрежа, во било која апарату, вашиот оператор кој што ви обезбедува условията, треба да ви формира со еден звучен сигнал, кој што ви знаете дека бидете кон принесен брой. Понатаму, останалото е потребно да се информира со договорниците со кои што разговарате, сака, да знае во која мрежа се намира бројот и да доведе на доносна информација. Значи, на овој начин, успоставена е транспарентност во однос на потоците и во однос на пренесените бројови. Формирани се максимални рокови за пренесување на брои, што е разбрежено за предплатниците на водоме по телефони, пренесување на бројот на предплатниците ден, значи, со основно генерална да прецепира, доколку предплатникот поднесе бајање за пренесување на бројка и дополнен оператор до 12 часот, има можност на предплатниците ден да не го пренесе со својот предплатник. Бонус на причините за отбивање на бајањите за пренесување на број да се редуцирани и ја даја една по-голема слобода на предплатниците. Значи, наистина се петте причини за откривање на брой кој што стана, значи барањето се однесе на брой што не постои, барањето е поднесено од неовластено лице, барањето брой веќе е во постапка на пренесување, односно веќе е поднесено барање за пренесување на истиот брой, барањето брой веќе е во статус на мирување. Исто така, да има оплатено предпоследна наредба на месечна сметка, односно сметка, како има дотено да своевреме во предходниот месец, месец од која се поднесува барањето за пренесување на брой, осем кога предходникот му поднесено пријава за истата, во законски предвидени од рок. Односно временската рамка за предавање на бројот, на основа и на 4 часа, тоа беше поставил правилник, со тоа што е дефинирано временска рамка за журирање на подотоците циклотератори по завршување на временската рамка. Значи сега максималната временска рамка која преплатникот може да остане без услуга и има пропадна дипозиција во период од 6 часа. Целосната комуникација помеѓу операторот дава кога операторот примерно ќе се одбива при комуникацијата која развија и за приносливост на проекти кој ќе биде соодветно проширено. Правиме субјект изменија во централната база на податоци, каде што се додават неколку нови полиња, кои што операторот примаку, каде што ги внесува податоците за предплатникот, операторот дава по прашивите податоци и соответно ги одобрува или ги обива тие барања. Мисто така го ведохме новина во однос на поднесените барања за внесување на пари, да не можат да бидат откажени страна на предплатникот. Ова е со цел, значи, бидејќи наредба на обврска оператор од примако при примањето на барањето за пренесување на пари, да може да склучи договор со заинтересираниот предплатник, кој што стапува на сила во моментот на пренесување на пари. Исто така, обслужуваме операторот примерно да генерира SIM-картичка, која што ќе активира по пренесување на пари и ќе измените се во насока на предплатниците со едно одлегување на посолон, да ги завршат сите обврски и активности со операторот примерно и понатаму само да чекаат реализирање на процесот за пренесување на пари. От тој аспект, за да нямаме, да речам, конкурентски јавување и обидување и нудење на подобри услуги, значи од моментот на поднесување на барањето за пренесување на пари, исто да не може да ви откажа на страна на предплатникот, исто така, значи од просто прозорец од 30 дена, по пренесувањето на пари, предплатникот може повторно да го пренесе бројот, доколку не е задоволен со услугите на новиот оператор. Значи, целосна имплементација на системот е до планирано до 1 септември 2011 година. Okay, man.
презентации на Игор Ангеловски, дали има некои прашања во однос на предходните презентации? Знам дека операторите учествуваа жустро во расправите кои што ги организирали во текот на донесување на овој правилник, може би имаме одлив некои прашања или забелешки, или завршено во тоа трајче се. Тоа е. Благодарам. Јас сум Драган Чепинаски од План. Не е дека нема многу прашања кои што може да ги разговараме, меѓутоа во интерес на и време и фокусираност би посочил внимание на едно од клучните прашања што се предмет на најновите измени на правилникот за преносливост, а тоа е воведувањето на звучниот сигнал по текот на воспоставување на повици конвертирани